Наредната тема е тесно поврзана со денешниот ден. Речиси секој десети жител на планетата Земја е дијабетичар. Глобалните статистики нотираат дека од оваа болест страдаат 530 милиони луѓе, а животот го губат околу седум. На Светскиот ден за борба против дијабетес со доктор Надица Божиновска-Димова зборуваме за симптомите, дијагностиката и третманот на пациентите со дијабетес. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Докторка, и покрај силните кампањи за подигнување на свесноста на населението, покрај сите медицински иновации за олеснување на животот на пациентите со дијабетес, нивниот број сѐ повеќе расте. Која е причината? Дијабетесот е една комплексна состојба, чиј што комплекситет мислам дека тек допрва вистински го сваќаме. За дијабетесот знаеме многу години унапред. Имено првите докази за дијабетесот се најдени, нешто налик на дијабетесот се пронајдени запишани на камен. Меѓутоа, самата наука не беше свесна за бранот кој што го завзема дијабетесот, доминантно тип 2 дијабетесот, затоа што сите проекции кои што се правеа во однос на луѓето кои што ќе имаат дијабетес, испаѓа несоодветни денот кога ќе дојдеше проектираната година, односно ако сега проекцијата која што е 2035 е 600 и нешто милиони, веројатно кога ќе дојде таа година бројката ќе биде поголема. Ова се должи на самата варијабилност на видот на дијабетес, на самата комплексност на состојбата и на тоа што дијабетесот е една состојба која е условена од многу фактори, меѓутоа пред сѐ како доминантен фактор, неминовно мора да го кажеме начинот на живот во ова наше модерно општество. Симптомите, односно, простете, прогнозите на Светската здравствена организација до крајот на 2030 се дека околу 650 милиони луѓе ќе бидат дијабетичари. Речиси половина од заболените поминуваат долго време и без соодветна дијагноза, односно не ги контролираат или не реагираат на раните знаци. Кои се оние рани знаци кои не смееме да ги игнорираме? Едно од најголемите оружја на дијабетесот е во тоа што неговите симптоми и знаци многу често минуваат, да кажам, под радарот незабележани, пред сѐ затоа што ги има премногу на број и затоа што варираат од степенот на јавување и од тоа како самата индивидуа ги доживува. Оние кои што генерално се прифатени како симптоми и знаци на дијабетесот се како зголемена жед, зачестено уринирање, зголемена глад. Меѓутоа, симптомите може да варираат од еден хроничен замор до некои зачестени инфекции, до некое трнење во самите екстремитети. Значи, видот на симптоми и знаци е многу различен, како тоа самата индивидуа ги интерпретира е исто така многу различна и сето ова создава едно одлично поле за тоа да му овозможи на самиот дијабетес да перзистира многу подолго пред да се дијагностицира. Колку оние редовни здравствени контроли се добар начин да се открие дијабетесот? Тие се одличен и, впрочем, треба да претставуваат главниот начин на кој што се дијагностицира дијабетесот, баш поради тоа што овие симптоми и знаци кои што ги кажавме, многу често поминуваат незабележани. Меѓутоа, со редовни контроли, со можеби подигнување на нашата свест во однос на тоа што значи дијабетесот, ќе можеме навремено да го дијагностицираме или можеби да го спречиме. Колку е сложен животот на лицата со дијабет? Добро е да споменеме дека 80% од вкупно заболените со дијабетес боледуваат од тип 2, меѓу другото. Да, некои статистики викаат дека дури над 90%. Тип 2 дијабетес мелитус е оној кој што буквално хара низ светот. И е зошто дијабетес мелитус, иако не заразна болест, од страна на Светската здравствена организација беше прогласена за пандемија. Тип 2 дијабетес како ентитет е многу комплексен, зависи од многу генетски фактори кои што ги носиме, меѓутоа и од начинот на кој што живееме. Покрај него, секако дека покрај тип 2 дијабетес, добро ни се познати тип 1 дијабетес мелитус, оној кој што е доминантен кај младата популација, и дијабетес во бременост. Најголемиот товар на дијабетесот, кој што повеќето луѓе веројатно воопшто не го сваќаат или воопшто не размислиле, е тоа што луѓето со дијабетес просечно дневно треба да размислат минимум 8 до 20 пати, повеќе од оние кои што немаат дијабетес, во однос на тоа што ќе јадат, каква физичка активност ќе имаат и како ќе им помине денот. Тоа е товар кој што продолжува секој ден, дијабетесот е хронична болест и товар кој што едноставно луѓето без дијабетес не можат да го концепираат. Сакам да слушнам од вас како здравствен работник, колку е сложен животот на еден пациент со дијабетес, пред да го имаме линковското вклучување, па да ги слушнеме и пациентите. Сложеноста варира во смисол од самата терапија, варира од тоа колку е дисциплиниран самиот пациент и секако пред сѐ доминантно варира од видот на дијабетес. Пациентите со тип 1 дијабетес изискуваат терапија, инсулинска терапија, Најчесто е таа она базал болус терапија која што ние ја викаме, подразбира вечерно боцкање со еден долгоделувачки инсулин и боцкање со краткоделувачки инсулин пред секој оброк. Тоа значи дека пред секој оброк ти овие пациенти и оние кои што имаат тип 2 користат овој вид на терапија, мора да измерат колку им е шеќерот, да знаат отприлика колку инсулин да стават врз база на тоа што ќе го јадат. Така да носењето на овие одлуки секојдневно секако неминовно го отежнува животот со диабетес. Меѓутоа, животот со диабетес е многу стигнат далеку, технологијата е многу напредната, лековите, инсулините се многу напреднати и животот кај луѓето со диабетес е станат многу побогат и поквалитетен. Пример за тоа може да бидат и некои од професионалните спортисти, кои што ги гледаме дека активно се бават со спорт, а имаат диабетес. Но нашите граѓани со диабетес велат дека тоа во пракса кај нас не е така и дека 2023 е најтешката година за нив досега. Можеме заедно да слушнеме. Го имаме следното линковско вклучување. Колешката Симона веќе е подготвена со својата соговорничка. Симона, ќе ни потврди ли соговорничката дека 2023 досега е најтешката година за македонските пациенти со диабетес? Претпоставувам дека нејзиниот одговор ќе биде позитивен на тоа прашање, затоа што и пред малку и пред вклучувањето коментиравме за сите оние предизвици кои што ги имаат пациентите со диабет. Денеска символично го одбравме 14 ноември, затоа што е Светски ден на диабетесот и додека во некои други земји пациентите навистина немаат толку многу проблеми со условите во своите здравствени установи, тука сѐ уште ги има. Мојата денешна соговорничка од свои 6 години има диагностициран диабетес и ден денеска се бори и со предизвиците на диабетесот, меѓутоа и со сите услови кои што, или неуслови кои што Македонија ги нуди за оваа група на граѓани кои што се борат навистина долго за да имаат подобри услови, но утрово ќе имаме прилика директно од Тања да слушнеме што е она што во моментов ви е како предизвик. Меѓутоа, Тања, ти благодарам што утрово си дел од Македонија наутро. Добро утро и ви благодарам на поканата. И пред малку во студио коментираа, па прашањето е дали 2023 година е најтешка досега за сите оние кои што се борат со диабет. Па, според моето мислење, да, оваа година е најтешка, затоа што долго време, веќе 9-10 месеци, се соочуваме со недостиг на ленти за мерење на шеќер во крвта, со квалитетни глукомери за мерење на нивото на шеќерот во крвта. Оваа година имаме инсулини, претходните години имавме и таков проблем, меѓутоа, за да се има нормална контрола, потребно е да се мери редовно нивото на шеќер во крвта, доколку ја немаме соодветната апаратура да се направи тоа, нормално не може да го правиме тоа. Да. Споменав дека вие уште од свои 6 години се борите со диабет, па и од диагностицирањето до денеска, што сѐ имате изодено како предизвик, што од болеста, што од она што се услови во Македонија? Па, на почетокот беше шок, нели, самата дијагноза беше шок и за мене и за моите родители. Ми беа потребни мене лично 12 години да прифатам дека, за жал, нема лек кој што ќе направи магично да исчезне диабетесот, туку дека морам да живеам со него, а потоа ми беа потребни уште 3 години за да сватам за какви предизвици и компликации може да настанат доколку не го регулирам истиот. Потребно е, значи, да се храниме пред сѐ здраво, редовно да се мери нивото на шеќерот во крвта повеќе пати во текот на денот, да се посетуваат редовни прегледи, да се биде физички активен, доколку имаме некаков проблем, да контактираме докторите, да бараме решение, нели, да бараме начин како да се реши проблемот и доколку сето тоа се практикува, животот може да ни биде најнормален и среќен. Како изгледа вашето секојдневие, со оглед на тоа што треба да внимавате навистина на многу работи, а и покрај тоа се борите за да успеете да ги доведете условите во подобар ред, така што како изгледа животот со диабетес? Па, од моја гледна точка, после 25 години живот со диабетес, јас живеам најнормално, си го живеам животот, си уживам во секојдневните активности, во сите предизвици кои што ми ги нуди. Нормално, постојано водам грижа за себе, го мерам нивото на шеќерот во крвта повеќе пати во текот на денот, јадам, се трудам да јадам здрава исхрана, патувам без никаков проблем, нормално, постојано морам да ја водам таа грижа за себе, така да јас лично немам никаков проблем, освен покрај предизвиците со кои што се соочуваме секојдневно. Да, дел од терапијата која што е наменета токму за вас, се случува често да нема нешто во Македонија, па да се зема и од други странски држави. Колку е тоа напорно да треба однапред да мислиш дали ќе ги потрошиш резервите и дали се соочувате и вие со такво нешто? Нормално дека е напорно, меѓутоа и стресно, затоа што во другите држави пациентите си знаат дека секој месец ќе си ја добијат соодветната бројка на игли, на ленти за мерење на шеќер, инсулини, додека кај нас, еве, јас оваа недела треба да одам да ја земам терапијата и мене уште од сега размислувам дали ќе ја добијам целосната терапија, што ќе фали, нема да фали. Нормално, некој дел од терапијата, како што се сензорите за мерење на шеќер, ги набавувам од странство и тоа навистина е, мислам, голема е маката, затоа што мораме од свој џеб да ги покриваме тие пари. Јас можам да си го дозволам тоа, меѓутоа, за жал, има голем број на луѓе што не можат и зависат од терапијата што ја добиваат во Македонија. Од вашето лично искуство, колку досега сте имале такви ситуации кога снемувате од вашата терапија и стравувате дека можеби нема на време да стигне, па треба да се набави од странство? Колку случаеви досега сте имале такви? Па, најголемата криза што имав беше во 2020 година, во декември, кога цел месец не можев да добијам инсулин. Тогаш почнав да ги трошам и своите резерви. Со помош на Facebook групите, со другите пациенти, меѓусебно си позајмувавме инсулини. Моментално поголема е кризата за ленти, за игли, за глукометри. Инсулини сега, за сега, за среќа има. Како ќе се одвива понатаму, се надевам дека нема, ќе ја добиваме соодветна терапија сите пациенти од најмала до најстара возраст. И здруженијата и сите оние кои што се дијагностицирани со дијабетес, навистина сте гласни наназад неколку години, дел од работите можеби се променуваат, дел остануваат исти, меѓутоа што е тоа што вие лично сметате дека прво треба да се промени за да тргнат работите подобро кон сите пациенти кои што имаат дијабетес? Потребно е, значи, таа терапија да биде достапна, како што кажав и претходно, за сите, од најмала до најстара возраст. Значи, и сите да добиваме еднаков број на ленти, еднаков број на игли, глукометри со многу подобар квалитет, затоа што тие што сега ги добиваме навистина не се добри, а вредностите кои што ги мериме има голема разлика за 9, 10 единици од вистинската вредност која што имаме, така да потребно е да биде обезбедена терапија за сите. Тања, ви благодарам уште еднаш за издвоеното време и се надевам дека за скоро ќе имате подобри услови. Ви благодарам и на вас. Тоа беше Тања Шатановска, која што се соочува со дијабет од свои 6 години, го раскажа своето лично искуство во однос на условите кои што ги има во Македонија и што е она што недостасува за сите пациенти, па тоа им носи дополнителен предизвик во борбата против дијабетесот. Благодарам, Симона, за линковското вклучување. Благодарам на Тања за информациите. Доктор Надица, слушнавте и вие од сведоштвото пред малку дека оваа година е најмачната година за пациентите со дијабетес. Сѐ што им е неопходно беше делумно дефицитарно, а тоа е потребно за квалитетен живот генерално, нели? Така е, веројатно најголемиот товар кој што го носат на своите плеќи луѓето со дијабетес е тоа што во моментот медицината нема лек. Тоа е хронична состојба за која што е потребна хронична терапија, со цел нашите пациенти, лицата со дијабетес, да можат да имаат квалитетен живот, живот, нели, исполнет со убави моменти, е неопходно да тие имаат постојан пристап до лековите кои што им се потребни и до по можност технологијата која што е сѐ понапредна и им овозможува навистина висок квалитет на живот. Колку дијабетесот е право пропорционален со дисциплината на живеењето? Јас верувам дека дисциплината на живеење е важна за сите нас, затоа што не е само дијабетесот кој што хара меѓу нас како метаболна болест, меѓутоа неминовно дисциплината, односно начинот на живот, се едни од главните фактори, можеби и за појава на тип 2 дијабетес, меѓутоа и дефинитивно за тоа како ќе биде регулиран дијабетесот, без разлика за која негова форма се работи. И почнавме со статистика, така и ќе завршиме. Ако 10% од сите финансиски средства во здравството на светско ниво се трошат на оваа болест, а смртноста се мери во милиони, потребни ли се поагресивни кампањи, погласно говорење на оваа тема во насока на поголема превенција? Неминовно е дека се неопходни поагресивни, помасовни кампањи со цел зголемување на свесноста кај луѓето за дијабетесот и веројатно е потребен малце поголем процент од оној буџет да се одвои пред сѐ во превенција на дијабетесот, затоа што иднината на медицината, јас се надевам, ќе биде превенција на болестите наместо лечење на нивните компликации, така да се надевам дека и нашата држава во наредните години што доаѓаат многу поактивно и на поголема скала ќе се вклучи во таа превенција на дијабетес и подигнување на кампањата за свесност. И кога се договаравме за оваа тема, ми кажавте, Кристина, ве молам да завршиме со убава мисла, да го завршиме разговорот, така и сакам, бидејќи и по дијагностицирањето на дијабетесот ништо не е апсолутно загубено и граѓаните можат да имаат подеднакво квалитетен живот како останатите. Апсолутно, тоа е нашата цел како лекари, меѓутоа тоа мора да го сфатат и самите луѓе со диабетес, потребно е да се прават редовни прегледи, редовно да ги слушаат советите на лекарите и секако онаа дисциплина за која што зборевме, која што е важна за сите нас. Благодарам за гостувањето во Македонија наутро.